Добро вечер, Бојана, повторно од Титово, од центарот на Титово, на самиот плуштад. Во овие моменти ќе може да чујат и гледачите на телевизија Нова се интонира химната на Република Македонија. Стартува митингот, централниот митинг на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН. Но ние имавме среќа и успеавме во нашето мобилно студио вечерва во ова јавување да биде токму носителот на изборната единица број 6. Вечерва сме во Титово, господин Владимир Ѓурчев е со нас. Ви благодарам многу, ве оделивме малку од митингот. Меѓутоа сметаме дека е битно да ја кажете вашата порака, што ќе им порачате на тетовчани вечер во Одовте. Па ќе има повеќе пораки, една ќе биде за економски напредок, порака за повеќе инфраструктурни проекти во Тетово и Тетовско, порака за асфалтирање повеќе улици од локален карактер, затоа што сакаме да се асфалтираат што е можно повеќе улици внатре во самата општина. Но нормално една од главните носечки пораки ќе биде на линија на унитарноста на Република Македонија, на линија на за зачувување на уставниот поредок на Република Македонија, затоа што најавите кои што ги слушаме и оние работи кои што циркулираат помеѓу луѓето, ги држат луѓето во една неизвестност, има загриженост помеѓу луѓето. Но пораката на ВМРО-ДПМН е порака на надеж, порака на зачувување на уставниот поредок на Република Македонија, силна поддршка на унитарноста и едноставно порака која што вели дека не има доволно, дека сакаме да градиме во Македонија и соживот и унитарност. Она информација која што јас ја имам во овие моменти, не знам колку е информацијата точна, меѓутоа доаѓа од релевантни извори кои што јас ги имаме, дека почнува ВМРО-ДПМН да добива дури и зголемен број на гласови од македонски, дури од оние неопределени, но дури и од оние од опозицијата, после сите овие најави за федерализација и двојазичност. Дали може би очекувате ете така да привлечете малку и од гласачите на опозицијата на овие избори? Па, ние подаваме отворена рака кон гласачите на СДСМ, затоа што за победа со 63 пратеници потребна ни е нивната поддршка. Подаваме рака кон гласачите на СДСМ, затоа што во СДСМ има голем број и на членови, и на гласачи, и на симпатизери, на кои што не име се едно кога ги слушаат најавите на Зоран Заев, не име се едно кога слушаат редефинирање на она што се нарекува уставен поредок на Република Македонија. Не име се едно кога ќе видат етнички платформи на подпишување на соработка помеѓу Тетово, Тирана, Приштина, Улцин. Многу ми веројатно мала врата, голема, значи, Албанија, така. Не име се едно на граѓаните и на Тетово и на Гостивар, на Полок, на другите општини, на Скопје. Исто така кога ќе видат некои мапи, некои карти кои што значат редефинирање на она што се нарекува поредок на Балканот и поредок во Република Македонија. Значи, сакаме да имаме Европски Балкан, сакаме да имаме Европска Македонија, а сакаме да имаме и Македонија која што ќе биде унитарна. Од тие причини, кога одам од врата до врата, овие денови многу одам од врата до врата, од дом до дом, добивам поддршка од гласачите на СДСМ. Таа нивна поддршка се чувствува и во тоа што гледаме тишина, голема тишина, кај она што се нарекува традиционално членство на СДСМ и голем број на раководни лица. Значи, ова во моментот што гледаме како концепт на раководството на СДСМ, никогаш немаше да биде концепт на еден Киро Глигоров, никогаш немаше да биде концепт на еден Благој Канџиски, кој што и двајцата неизмерно ги почитувам. Ова немаше и не е концепт и на Бранко Црвенковски, со кого што сме имале жестоки несогласувања, со кого што сме имале изборни соочувања. Но мислам дека неговото молчање прилично гласно зборува за неговиот став и за позициите кои што ги има актуелното раководство на СДСМ. Гледаме дека во оваа кампања на СДСМ не се вклучени и луѓе како Илинка Митрева, која што беше на позициите на унитарност на Република Македонија. Го нема ниту Никола Поповски, кој што беше и председател на Собранието на Република Македонија, сега само и министр за финансии, Борис Кондарко и така натаму, и така натаму, заклучно со она понова генерација на политичари на СДСМ, како нивниот доскорешен председател Зоран Јовановски, одличен економист, или Гордан Георгиев. Значи,
мислам дека тука не се работи само за некој вид на несогласување помеѓу гарнитури или нели смена на генерации, туку се работи за многу, многу подлабоко несогласување во делот на оно што се нарекува најава конкретна на Зоран Заев за темелно, фундаментално редефинирање на оно што се нарекува унитарна Македонија. Благодарам многу, јас ќе ве ослободам сега, се извинувам што ве одвоев од првите редови, вие сега веднаш заминувате на митингот, ви благодарам што бевте дел, ние ќе го проследиме и ваши одговори, поентите испратени до граѓаните на Тетово вечерва овде на митингот. Ви благодарам, господине Ѓорче. Благодарам и на вас, поздрав до вас и до вашата екипа, гледам дека ова е едно многу, многу интересно студио, многу интересен концепт. Се најубаво и поздрав. Ви благодарам и што одвоивте време за нас. Слободно можете, да, затоа што митингот почнува, веќе можам и јас да чујам дека веќе и ве прозиваат, односно ги слушнавме имињата на сите оние кои што претендираат да бидат пратеници од оваа изборна единица, се дел од коалицијата ВМРО, предводена од ВМРО ДПМН. Бојана, ние додека го испраќаме господине Владко Ѓорчев, Владимир Ѓорчев на бината, очекуваме вклучување и од колешката Елена Ивановска Муковска, вториот дел од екипата. Многу е активно, многу е во ова наше мобилно студио, многу умина се вртат и граѓани и експерти постојано, со нас е господинот Александар Падов, малку подоцна ќе го видиме и него. Надворе, како што реков, колешката Елена Ивановска Муковска, која што е меѓу граѓаните, која што директно ќе го проследи митингот на коалицијата пред од ВМРО ДПМН овдека вечерва во Тетово. Бојана, доколку ме слушаш, јас слободно ќе поберам вклучување и малку подоцна кога ќе ги имам повторно овде Александар Пандов, аналитичарот кој што патува со мобилното студио денеска дури од Скопје до овде, а ќе имам и уште еден соговорник за кого станува збор, ќе чуете подоцна. Бојана, толку од мене сега за ова јавување.